Институтот за судска медицина устро ги негира сите објавени неофицијални информации поврзани со било какви објави околу обдукциите на Вања Ѓурчевска и Панча Жежовски. Оттаму нагласуваат дека како судски медицинари кои се активно вклучени во истрагата, убиствата се обврзани да ги почитуваат одредбите од Законот за кривична постапка, кои пред се се однесуваат на тајност на предистражната и на истражната постапка. Ова сообщение од судска доаѓа по вчерашните пишувања во дел од порталите, повикувајќи се на извори дека токму од судска медицина, дека Вања погинало од истрело од огнено оружје. Категорично тврдиме дека овој медиум не добил никаква изјава, ниту информација во усна или писмена форма од институтот. Само изјава дадена од одговорното лице на институтот, кое во вид на аудио или видео снимка или во писмена форма, може да се смета за релевантна и точна, и тогаш медиумите може да цитираат дека изворот на информацијата е од институтот. Велат во писменото сообщение од Институтот за судска медицина. Од институтот велат дека новинарите треба да бидат внимателни во известувањата и дека подлежат според кодексот на новинари каде се должни да ја почитуваат болката на семејството, а сите извештаи за судски постапки да не бидат сензационалистички. За причината за смртта, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на пресконференција во изјава рече дека смртта кај 14-годишното девојче настапило од огнено оружје, но потенцира дека истрагата и обдукцијата треба да дадат конечен одговор. Беа пронајдени двата пиштола што се поврзуваа со убиството и беа дадени на вештачење. Обдукцијата на Вања Ѓурчевска и Панча Жежовски заврши на 5 декември. А минатата недела на 22 декември до основното јавно обвинителство беа доставени обдукцијските наоди од страна на Институтот за судска медицина. Од обвинителството посочија дека резултатите од обдукцијските наоди нема јавно да се објавуваат. Во вчерашната истражувачка емисија КОТ се дадоа нови детали околу убиството на Вања. Во емисијата беше кажано дека киднапирањето на Вања било планирано период многу предходно и го истражувале целиот терен. Зградата каде што живеела Вања не била под надзор на камерите, а таа била врзена и изнесена од вреќа за спиење преку подрумот на зградата каде според КОТ Палевски имал клуч. Што се однесува до Цитроенот на Велешанецот Жижовски, тој се движел однапред, утврдена рута со брзина на пешак, а со тоа се симулирало движењето на Вања до училиште. Првоосомничениот за двојното убиство, Љупчо Палевски Палчо, при бегството од Македонија, уште пред да почне официјалната истрага, во Србија преку брз трансфер добил голема сума на пари од Швајцарија, открива КОТ. Палевски ги зел парите и со нив живеел неколку дена во Србија, пошто стасал до Турција, каде еден од соучесниците имал бизнес партнер.